Талат Џафери не смее да си дозволи да го подпише законот за двојазичност на местото наменето за подпис на председателот Иванов. Талат Џафери и да го подпише законот на местото наменето за председателот, тоа нема да биде валидно, бидејќи тој не може да го заменува председателот Иванов, кога тој во целост си ја врши својата председателска функција.